Повторпат од почетокот на епидемијата, троцифрен е бројот на заразени. Денеска регистриран 101 случај на заболен од COVID-19, 6 помалку од рекордот на 16 април. Повеќе од 50% од нив се од Скопје. Вирусот повторно се појави во Кавадарци, откако безмалку еден месец во градот немаше активен случај, а нови случаи се регистрирани во уште 10 други градови. Ако до пред една недела бројот на активни случаи опаѓаше, новите бројки вртоглаво ја кренаа кривата. Во моментов 742 случаи се водат како активни, а 400 се само во главниот град. Ниту бројката на лица кои ја губат битката со COVID-19 не стивнува. Уште четворица починаа. Една инфективна во Скопје, другите тројца во болницата 8 септември. Сега вкупната бројка на жртви достигна 145. Токму во 8 септември ситуацијата е најалармантна. Капацитетите се речиси преполнети. Се повеќе пациенти доаѓаат во многу тешка состојба, а само во последното денонокие хоспитализирани се 16 лица. 5 видна се интубирани затоа што стигнаа кај нас во многу тешка обшта состојба со ниска сатурација на кислород. Моменталната наша состојба е 15 тешки пациенти, од кои што се 8 интубирани на асистирана вентилација. Драстично се зголемува бројот на изразито тешки пациенти кои што веднаш изискуваат асистирана респираторна вентилација. Пополнет ни е капацитетот, може би имаме уште само неколку места. Од направените 974 тестови, 132 се од скринингот во градинките. Од нив два теста на вработени во градинка во Штип покажале позитивен наод. Во градот е затворена уште една, 7-ма текстилна конфекција поради заболен работник.